Македонци и Македонки, верни чеда на Македонската православна црква. Еве, денес се собравме во овој наш соборен храм да се потсетиме на некои трагични настани пред самиот крај на Втората светска војна. И како што беше оној со вашето присилно изгонување и одвојување од родителите, од училиштата свои и од родната татковина. А и да му заблагодариме на Господа за вашиот повраток од другите земји каде што бевте испраќани. Зашто мнозина од вас кои појдоа тамо и не се вратија. И така тогаш ве испративме со солзи нажалени, еве сега со солзи радосници пак ве дочекавме. Благодарете му на Господа се додека сте живи, а и на оние кои драговолно ве примија, ве прифатија и ве зачуваа од сигурна смрт. Кој ли се не крена рака да не уништи и да не избрише од земјината топка како народ? Но во таа вековна борба паѓавме, се кревавме, волјата беше Божја така, и најпосле се смилува Господ Бог, не крена на нозе, дури воскреснавме.